Младите невработени лица до 29 години, долгорочно невработени и корисниците на гарантирана минимална помош денеска има можност да присуствуваат на презентацијата на оперативниот план за активните програми и мерки за вработување и услуги на пазарот на трудот за 2026 година. Обуката ја одржаа представници од Министерството за економија. Во тек се 3 активни повици во рамките на мерката поддршка за самовработување. На настанот присуствуваа градоначалникот на општина Куманово Максим Димитриевски, заменик министерот за економија и труд Маријан Ристевски, Весна Пешова, заменик директор на Агенцијата за вработување на Македонија и Даниела Димовска, директор на Инова. До сега 163 лица од Куманово аплицирале на јавниот повик за програмата за самовработување, а на ниво на државата има повеќе од 2400 апликации, информираа денеска надлежните. Проектот предвидува финансиски средства за поддршка на оваа категорија на луѓе од 7-10.000 евра, а доколку се здружуваат од 17 и 20.000 евра. Минатиот повик беше успешен и јас ги повикувам во оваа прилика сите млади луѓе кои што се заинтересирани во општина Куманово да формираат собствен бизнис, да го проследат проектот, можат да ги добијат сите информации на веб-сајтот на Агенцијата за вработување на Македонија и дополнително истите податоци ќе бидат апдейтувани на општинскиот веб-сајт. Оваа можност дава големи можности за младите луѓе да отпочнат да се занимаваат со одреден бизнис, доколку имаат конкретен бизнис план и дополнително добиваат грант средства кои што се и како значителни со основното буџетирање во тие фирми кои што би отпочнале да работат одреден бизнис. Во оваа прилика сакам да се заблагодарам на представниците од ресорното министерство, агенцијата и секако владата што еве овој пакет на мерки ги имплементира и во Куманово конкретно. Целта е овдека да голем дел од младите луѓе кои имаат креативни идеи, бизнис идеи, да ги претворат во реален бизнис и на таков начин да ги задржиме младите, од друга страна да развиваме и локалната економија. Меѓутоа, мерките не се наменети само за млади, мерките се наменети за сите невработени лица, за сите категории, вклучувајќи ги тука и радливите категории, ромите, луѓе кои што подолго се пријавуваат се активни баратели за работа и така натаму. Јас ќе повикам сите кумановчани да го пратат веб страната на Агенцијата за вработување, каде точно се објаснети овие мерки и посебно конкурсот за најатрактивната и најбитна мерка, тоа е мерката самовработување, како што каже и градоначалникот. Вкупниот буџет на оперативниот план е 40 милиони евра, а од тие вкупни 40 милиони евра цели 22,3 милиони евра се наменети токму за ова мерка. Мерката ја знаете, значи лицата до 29 години може да добиваат субвенција од 10.000 евра, над 29 години 7.000 евра, доколку се здружат во друштво со ограничена одговорност, две млади лица 20.000 евра, две повозрасни лица над 29 години 14.000 евра, или ако се искомбинираат едно помладо и едно повозрасно лице над 29 години можат да добијат 17.000 евра. Новитет е тоа што можат и повратниците од странство да учествуваат на овие мерки за прв пат. Тие покрај овие средства можат да добијат бонус од 10%. Например, карикирам, ако лицата до 29 години можат да добијат 10.000 евра, овие лица можат 11.000 евра да отворат собствен бизнис. Да ги повикам кумановчани, пред се младите до 29 години, знам се дека се доста креативни, активни се секогаш во пријавувањето, да посетат еве не само веб страната, туку и потрачната единица на Агенцијата за вработување, да се информираат и навреме да аплицираат. Конкурсот трае до 3 јули наредниот петок. Па имајќи предвид од статистиката која имаме од претходните години, над 70, скоро 80% од ова мерка самовработување се успешни бизнисите. Има многу бизниси кои започнале со еден вработен, а денес има 10, 15, 20 и повеќе вработени, што значи ние не се грижиме само да ги дадеме парите и да отворат бизнис, него цело време го мониторираме процесот, го пратиме со цел да тие бизниси бидат одржливи и да се развиваат понатаму. Нема да ги оставиме сами, сите оние кои што ќе добијат средства, ќе ги пратиме и во наредните 2 години да направат една стабилна фирма која понатаму ќе се развива. Иначе да напоменам, од двете мерки кои се најатрактивни и директно вработуваат луѓе од оперативниот план, тоа е мерката самовработување и
проеката за помош на приватните компании за вработување пред се на млади лица. Лани директно биле реализирани 4.500 вработувања или 4.500 нови работни места. Со тоа во многу придонесуваме и за намалување на невработеноста во Македонија. Оперативниот план е одраз на реалните потреби на пазарот на трудот. Тој содржи активни мерки кои што соодветствуваат на барањата како на невработените лица, така и на работодавачите. Ќе се задржам на најатрактивната мерка, значи првите огласи веќе се објавија, веќе во понеделникот е објавен повикот за програмата за самовработување. Истиот тече и трае до 3 јули 2026, односно до наредниот петок. Ги повикувам сите заинтересирани лица кои што имаат собствена бизнес идеја и сакаат да основаат собствен бизнис, да се информираат во Центарот за вработување Куманово или да ја посетат нашата веб страница каде што детално се објавени и оперативниот план со сите активни мерки, но и прирачникот за предприемништво каде што ќе им помогне да го пополнат прашалникот. Сакам исто така да напоменам дека реализацијата на оперативниот план во текот на 25-та година беше повеќе од успешна. На 93% реализиравме од активните мерки и годинава се надевам дека овој процент ќе го надминеме. Од досегашниот одзив и односно од досегашните апликации можам слободно да кажам дека интересот е многу голем. Заклучно до вчера достигна над 2400 апликации, за Куманово веќе 163. Од страна на Агенцијата за иновации, научно-технолошки развој, предприемништво и нова, на апликантите ќе им се доделе советник, односно самите си го избираат советникот од каталогот на советници со кој што располага агенцијата, а бројат преку 300, од кои 180 од нив се овластени директно за изработка на бизнес план. Апликантот заедно со советникот го изработуваат бизнес планот, додека во меѓувреме ние формираме експертска комисија која подоцна ќе ги евалуира и оценува направените бизнес планове. Исто така на апликантите им овозможуваме задолжително 4-дневна обука, каде што дополнително ќе им го зголемиме предприемачкиот дух и ќе ги запознаваме со основите за започнување на собствен бизнес и за да не застанеме тука, за нивниот бизнес да биде истраен, одржлив и да расте, да се развива, по основањето на бизнесот од наша страна ќе им биде овозможена менторска помош во период од 6 месеци.